Македонската индустрија е во континуиран раст. Индустријското производство во јуни пораснало за 4,9% споредено со истиот месец лани. Само во првите 6 месеци од годинава забележен е растот околу 4,5% во споредба со истиот период од 2013 година. Според податоците од статистика, најголем раст бележи преработувачката индустрија од 12,8%. Текстилната индустрија бележи неверојатен раст од 72%. Двоцифрен раст има и кај хемиската индустрија од над 51% и кај фармацијата од 23%. Се наоѓаме во време кога економијата и особено индустријата имаат одличен развоен тренд. Работиме на тоа тој тренд да биде што подолго и што повеќе да обстојува и да расте. Се разбира, тоа не зависи само од нас, зависи и од опкружувањето, а најмногу од земјите во кои што извезуваме и со кои што соработуваме. Со надеж дека и европската економија ќе продолжи со опоравување, веруваме дека и овој тренд ќе биде што подолг и посебен, што секако ќе се одрази на нашата крајна цел, а тоа е отворање на нови работни места во Република Македонија. Континуираниот раст на индустријата резултатни на зголеменото производство во индустријските зони, што резултираше со рекорден извоз од над половина милиарда евра. Ваквиот тренд се очекува да продолжи до крајот на годината, што ќе резултира со очекуваниот раст на бруто домашниот производ и намалување на невработеност. Заклучно, со мај годинава, бројот на вработени се зголемил за 6,7% споредено со истиот период лани. За разлика од Македонија, соседството во мај бележи негативни стапки во индустријата. Например, Хрватска бележи негатива од 1,7%, Црна Гора 26%, Србија 13%, Бугарија 0,7% и Словенија 0,2%. Во рамките на Европската унија во мај беше забележено благо закрепнување во индустријата од 1,1%.